Трговците имаат ултимативен рок до крајот на неделава да ги намалат цените и да не се служат со трикови, им порача премиерот Христијан Мицкоски. Срамота е ова што го прават пред празниците кои што доаѓаат. Сакавме добра волја да покажеме, сакавме да се договориме, видете како враќаат. Дали до сега најсериозно пратената закана за пресметка со трговската нечесност конечно ќе донесе пониски цени? Не, не, не. Зошто? Не верувам, затоа што не се намалени. Се е покачено и тоа е отидено у бестрага. Може да биде и поскапо. Што да кажам, нешто тешко иде, како е што, може, таксува дека ќе се намалат цените, ама сега за сега не се намалени. Е, па ако и наредат главните, треба да ги намалат, што трговците. Не верувам. Не е намалено ништо, што ќе намалат. Не, не верувам. Они накачија, накачија, сега и да сметнат 10% џабе. Случајно или не, од денес супермаркети најавија големо намалување на цените, што е и до 30% пониско досега од понудените за голем број артикли, што можеби ќе има позитивен домино ефект кој ќе го следат и другите трговци. Без оглед дали цените ќе бидат намалени, министерот Бесар Дурмиши најави дека има решение за трговската креативност на штета на граѓаните. Ќе бидеме приморани да донесеме одлука за замрзување на цени или на маржи. Според Мицкоски, на трговците им престои уште полошо од споменатото, но не открива за што станува збор, потенцирајќи дека сѐ ќе се знае од понеделник.